Марена добива, како што е секое село добива. Веста нормално дека овие жители тука кои што живеат и се од Марена си го сакат селото. Ја добија со очекување, затоа што беше ветено и претходно предизборно, еве заедно и со претседателот на советот и со сите чинители. Ја презентиравме спортска сала, ги кажавме другите моменти што да ги завршиме. Значи, пешката патека од Гличич до Марена треба да ја направиме до крајот на годината, веќе треба да биде у завршна фаза, осветлена на 3 метра, многу потребна работа. Осветлување од Марена до Гличич, покрај тоа што регионален пат сакаме комплетно да го осветлиме, пошто е многу блиску до градот, да биде побезбедно. И нормално попратни работи кои што ги правиме во делот на тротоари и улици во Марена, колекторскиот систем веќе е завршен. Меѓутоа, ова село е живо село, исто приградско село на регионален пат и мислам дека дечињата, покрај тоа што сега има школа реновирана комплетно, само се потсетим дека пред 3 години школото беше на чумбиња, индивидуално греење на дрве, сега има централно греење, имаат градинка и сега добиваат и спортска сала. Мислам дека ова е во рекордно брзо време, кај што ние можеме урбано да ги подигнеме нашите села, за да и овие дечиња тука, и овие луѓе што живеат, едноставно ги имаат сите услови и предуслови за нормален психофизички развој, меѓутоа и социјален развој. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата.